тргна во 17 часот патролата како и нормално. Првото возило, како и ние како одехме патрол, првото возило беше одговорнија на волците, значи заедно со со три припадници, т.е. на волците, второто возило беше наше, третото беше исто хамет на волците и последното наше. Еден од колегите во 17.45 прими позив од Илче, како биле нападнати на меѓу селата селци Вејце. И ојдов на меч, на бокс меч. Догледав, ама, таму, не ми беше убаво. Во глата, во телото. А чувствував нешто се случува со мене. Ја активирав единицата за неполни, значи 5 минути бевме спремни за тргнување. Волците во истиот момент кога ние излегавме надвор, тие веќе заминаа, да речам, пред нас. Реков ќе се случи нешто, може и да паднам, да, онака. И таму баш на игралиште, ова на трибините, и загинав на очарите. И на мајка ми изведов едно крштениче, требаше да му го однесам. И то ми падна долу, не знам. На местото на настано, заедно стигнахме со специјалната единица Тигри. Заедно се упативме према местото. Најднаш луѓето како да ме гледаја сите, шо е? И реко, шо ме гледа тоа? Да не имам облечено блуза од нопаку, не знам, некако да виш како. Продолжиме поназаму, баравме ранети колеги да му кажеме помош, да му поможиме што можеме. Да речем, дојдовме тука, се движевме полека, влеговме веќе во длабината кај што беа возилата. Првата глетка на возилата беше страшна, затоа што возилата се уште гореа. И реков, што може да биде? И седнав и си играм. А тие сите да ти знае, дека таму што беа, сите знаја, после ми кажа, ние сите знаевме, ама не можевме да ти кажеме. Тешко, не знам, многу тешко во тие моменти ми беше, пошто во тие моменти добивав од тогашниот началник Христо Травковски и Станко, началник на униформа беше, да ви кажам и мињата. Се движев полека стигнав негде до второто возило. Значи тука кај што се наоѓаше сега починат Илче од село Породин, беше некако под хамерот влезен, да речам така, само нозете му се гледа. Го истргав напред, кога видов дека овде голем дел од овој дел му фали. Во тој момент ми дојде доста неаво, дори сповратив. Се двоумев кај да ставам прстите да му проверам дали пулсо се уште му работи, не му работи. Видов дека е мртв. Застанав тука, не може се уште да се совземам. Тешко ми беше да речам, тогаш почна се да ми чуга многу силно. Се префрлив од другата страна. Кога ојдов да ги видам, тројцата, значи, собрани, запалени горат. Двајцата беа многу близко, третиот беше така настрана. Цели изгоре, значи ништо не се познава, ни лица, ни ништо, све гореше. На едниот колега знам, после не знав шо да правам. Дотрчав, барав ме против пожарен апарат. Страшна миризба, гнасна миризба, неубо, не можам да ви кажам, тие беа сите запалени, а овие волци да ги провервав, мисло дали се живи или не се, сите беа тропчкани во глаите, измасак, крирани, дупени. Страшна слика, мислам, не можам да кажам. Е, сега што праја таму? То праја... Зато што е... Не видиме масакр беше во тоа Вејце. Дали можам јас да го познам силни кој беше 100 кила, 195 висок. 190 висок. Да го познам. Е. Ова му направа тие што се бореа за правда. И морав да ги товарам другарите, пошто веќе фати мрак. Веќе готово беше чино со колегите, знаеме дека се мртви. Сега проблемот беше веќе фати мрак. Во
8:10, негде 8:15 часот, знаев дека ме може четворица колеги. Не може да ги препознам, вистина, знаев кои 8 души се одени патрулама, кои четворица се ови, така некако по, да речем, по големинат на телото, пошто беше изгорено, испечено, не можев ни да ги познаја. Знам дека, реков, се ќе направам, ако треба нараци, ќе ги носам, нема да ги оставам да ги јадат животните. Тешко беше да се товарат. Колегите паѓаја како снопај. Надејава, дојди, види ги од напах, дојди, види ги од напах. Во кревањето ни се откачи ногата на едни од колеги. Овде пипците, вервајте од прстите, овие сите ми беа изгорени. Пошто, како шо фаќаваш месото, ти се пика влегува натре, то чудо, не знам да ви кажа, овде не ги нема возат. Ги кренавме, тешко беше кој да ги вози. Ги убедив некако колегите, ги мотивирав. Ги мотивирав во тој момент колку може да ги мотивираш, то меѓутоа мора некој да ги вози. Ако треба, еве јас ке застанам, а не можам трите возила да ги возат. Сакам да ви кажам дека многу тешко. Се договоривме со Бранко Трнав. Во тој момент, реков, чекај сега, сега го изгубив овие четири колеги. Дај да видам што се случва со овие четири колеги. Од кој едно ми е комшија, да речем, живе во последната влада, што управуваше, живе над мене во три спрата. Овде во истиот влез. Како ти се одам дома? Го чекав не... тој сандако цела вечер и утре вечер, дури утре вечер, та дојде. Тешко не беше да покаваме ранците, торбите на колегите што почина, на утешки моменти, да не речам најтешки во мојот живот, до сега. Кога дојсва тука, народ се собра, скоро цела битола дојде. И го погребавме. Младо дете, 27 години, таман живото беше пред него, ке се женеше за 2-3 месеци, во август месец, мислеш не така да се ражене и ништо, и не знам, и сега и без внуци, и без се останок, и не знам, веќе ни остана само сега да тагуваме. Се е празно. Празно, без него. Ама, ете, со тоа ке живееме до краја на животот, дека го нема, а многу ни недостига. Да ни ги кажите, сторителите и нарачателите на ова гнасно дело. Тоа сакаме да знаеме. Боката е голема кај нас, ама макар да знаеме кој се, шо се. И сите... Сите некако не избегнуваат. Се ова што се направи, се политичарите го направи. По моје мнение, политичарите. Само да дојдат до некоја власт, да што велиме ние, жграбнат, што ќе жграбнат, и после ги снемува. Ама ти
ако си човек од мајка роден, ќе бидиш доследен на тие работи што ќе ги работиш, или ако си, например, преседат, ќе гледаш за народот, за народот, да биди народот да ти биде задоволен. Или кој ќе дојде тука на фанфари, овие политичарите, сите трчаја, јас никош не имам ојде. Ни за стану, ни за ништо, јас не одам. Не одам да му кревам на некој рейтинг. Не одам, бре, не одам. Затоа што тие до ова не дојсе. Таа Македонијата и семејствата на наши. Тие истите политичарите, никој други. Обичниот народ, да речем резиме едно, обичниот народ сака да работи, сака да стопанисува, да има парче леп за јадење и тие работи. Не го интересира кој е ова, она, ама овие запнаја, вака, овие онака и затоа се губиме од тие, ако ги слушаме. И тоа е. А една група на луѓе што може и се уште задоени со тие работи, со патриотизмом, со она, да си брани. Едноставно од мало дете си задоен со тоа дека треба ова држава да се брани. Ама го скршија морало кај луѓето во Македонија. И да го изгориш човек и да не одговараш, а ваму Тарчуловски и Бошковски си го бранеа народо и тие нормално. А не, тие не направа вакво злодело, не направа вакво злодело за да му се суди. А на овие што го направа ова, не му се суди. Кај е Европска таа унија? Или меѓународен суд за човечки права? Кај се тие? Да дојдат да видат. Да видат. Само за Вејце се чути. А мене тоа ме иритира многу, затоа што Вејце е најголем масакр во последни од војната, од 45-та година, мислам, до сега, е направен баш овде во Вејце. Достоинството ни го со тоа што не можам јас Македонија, ако е Македонија, Македонија и во Тетово, Македонија и во Штип и во Гос, таму, кај што сакам јас и кога сакам јас да можам да одам. Да видиме децата кај што загинаа. Нашите бранители. И по сите маки од 2001-та до ден денешен, како врвна иронија доаѓа пресудата на Врховниот суд од 2006-та година, со која семејствата на загинатите припадници на безбедностните сили, како и ранетите припадници, кои со пресуди на основните и апелационите судови добиле обештетување, на име незаконско збогатување, парите ќе треба да ги вратат. Да се вратат парите за загинат син, за вечната ожалостеност и тага. Да се вратат парите за загинат сопруг, за прерано изгубената љубов, за кревко детство без татко, да се вратат парите за раните што сега повеќе печат. Тоа е пресуда на судскиот совет, нечуена и невидена никаде во светот. Не знам како да ви речам, за некој државата е мајка, за некој маќеха, маштеа. Голема грешка ќе биде ако се изедначат нападјачите и бранителите. Ти немаш ти во искош да ги клаваш тие што ја нападнаја, што го рушија, сакаја да го срушат систем. Ове, а овие го бранеа система и да ви кажам, ние, не знам, веќе не можам потје ни да размислувам, затоа што од многу души сме разочарани и секаде кај шо одиме, се нешто со тортури, мораш да го молиш за ова, за она, па никаде достоинство, бре. Не знам, повеќе
не знам ни што да речам, затоа што од политичарите ова го добивме ние. Што не требаше да го добиваме, затоа што децата беа послушни и нив ги слушаја всушност, нив ги слушаја тие политичарите. И заради нив загина и сега ти го врти, сите ни го вртат грбо. А е било, то поминало. За нас не било. Не е поминало за нас, уште не е поминало. Ама да не ги заборават. Да не ги заборават тие што загинаа, тие ранетите што останаа и тие сите одат секаде по институциите, барат ова, барат она, дојди утре, дојди овде, дојди о, не можеме денес, не е тука, дојди после 20-та. Срамота ова што го прават луѓе, јас веќе нема, дури нему прекипи на овој народ. Кој народ се знае кој народ, тие што се пропатени. Што изгубија, што изгореа. Војната од 2001-та веќе со години е зад нас. Полека ја брише заборавот. Забораваат оние кои под превезот на удобниот и лесен живот им се препуштиле на земските задоволства. Забораваат и оние кои под спрегите на сиромаштијата мака мачат со секојдневието. 2001-та сигурно најмногу сакаа да ја забораваат оние со нечиста совест. Но дали треба да се заборави? Дали треба да се заборават загинатите, ранетите, психички травматизираните борци и сите оние кои ја бранеа државата, ги бранеа и вашите домови и вашите деца? Дали треба да се заборави 2001-та, барем како историска ука и поука, оти тој што не почитува народно искуство и не влече историски поуки, самиот се предодредил за преповторување на старите и правење нови и нови грешки. А некои сеачи на магла пак ќе ви речат: не гледајте во минатото, гледајте во иднината. Ова и беше само еден наш скромен документаристички придонес со мал поглед врз скорешното минато, за побистар и попродорен поглед кон иднината.